Заземете удобна и стабилна седичка положба. Торзото е активно, рбетот неутрален. Испружете ги нозете, потоа свиткајте го левото колено, спуштете го на страна, а стапалото допрете го на десната бутина. Кренете ги рацете нагоре, вдишете, издишете, придвижете се нанапред. Вдишете, исправете се, издишете, свртете го торзото и погледот налево. Повторете самостојно, усогласете го дишењето и движењето. Сега, придвижете се нанапред и останете во таа положба. Трудете се рбетот да остане долг и неутрален. Сосема е споредно колку можете да го спуштите торзото нанапред. Повторете го истото на другата страна. Свиткајте го десното колено, спуштете го на страна, а стапалото допрете го на левата бутина. Вдишете, кренете ги рацете нагоре. Издишете, придвижете се нанапред. Вдишете, исправете се. Издишете, свртете го торзото и погледот надесно. Повторете неколку пати, усогласувајќи го дишењето и движењето. Движењата се меки и контролирани. Вдишете, кренете ги рацете нагоре. Издишете, придвижете се нанапред. Придвижете се нанапред и останете во таа положба. Вниманието насочете го на рбетот, тој останува долг и неутрален. Дајте си поддршка со рацете. Вратете се во првобитната положба, нозете испружени. Свиткајте го левото колено, приближете го кон себе, стапалото на подот. Кренете ја десната рака, издолжете се, свртете се налево, опфатете го коленото. Со левата рака се поддржувате. Задржете ја положбата. Повторете на другата страна. Свиткајте го десното колено, приближете го кон себе, стапалото на подот. Кренете ја левата рака, издолжете го торзото, свртете се надесно, опфатете го коленото. Десната рака ви дава поддршка. Останете така. Дишењето е слободно. Вратете се во првобитната положба. Свиткајте го десното колено, а потоа поставете ја ногата преку левата, стапалото блиску до колкот. Вдишете, издолжете го торзото, издишете, придвижете се нанапред. Рбетот останува што е можно понеутрален. Исправете се и доколку можете, свиткајте ја и левата нога. Вдишете, издолжете се, издишете, придвижете се нанапред. Повторно, сосема е споредно колку можете да го спуштите торзото. Важно е рбетот да остане неутрален. Вратете се во првобитната положба и повторете на другата страна. Свиткајте го левото колено, а потоа поставете ја ногата преку десната, стапалото блиску до колкот. Вдишете, торзото е долго, издишете, придвижете се нанапред. Вниманието насочете го на рбетот. Останете така. Дишете природно. Исправете се и доколку можете, свиткајте ја и десната нога. Вдишете, издолжете се, издишете, придвижете се нанапред. Немојте на сила да се обидувате да го спуштите торзото повеќе отколку што можете во моментот. Дишете слободно. Вдишувајќи, вратете се во првобитната положба. Свиткајте го десното колено, а стапалото поставете го од надворешната страна на левото колено. Со левата рака опфатете ја десната нога и свртете се надесно. Повторете на десната страна. Свиткајте го левото колено, а стапалото поставете го од надворешната страна на десното колено. Со десната рака опфатете ја левата нога и свртете се налево. Вратете се во првобитната положба. Свиткајте ги двете колена, стапалата поставете ги до рабовите на простирката за вижбање. Подржувајќи се со рацете, почнете да ги спуштате колената наизменично на двете страни. Повторете неколку пати. Свиткајте ги двете колена, стапалата приближете ги што е можно поблиску до карлицата. Фатете ги со дланките и исправете се убаво. Ритмички придвижувајте ги колената нагоре-надолу. Торзото останува мирно. Повторете во рамките на вашите можности. Вдишете, издолжете се, а потоа придвижете се нанапред и повторно наназад во исправена положба. Дајте си поддршка со дланките. Нанапред издишете, исправете се, вдишете. Повторете самостојно. Спуштете го торзото и останете во таа положба. Можете да се поддржите со дланките или да се спуштите сосема надолу. Работете во рамките на вашите можности. Вдишете, исправете се и вратете се во првобитната положба. Свиткајте ги двете колена, дланките поставете ги зад вас за поддршка. Десниот глушт поставете го над левото колено и придвижете се неколку пати налево и надесно. Задржите се во неутрална положба. Отворете ги градите. Почувствувајте го растегнувањето на мускулите на надворешната страна на десниот колк. Повторете на другата страна. Левиот глушт над десното колено. Придвижете се неколку пати во двете насоки. Отворете ги градите и задржете се во неутрална положба. Надворешната страна на левиот колк добива убава стимулација. Вратете се во првобитната положба. Нозете испружени. Кренете ги рацете над главата, издолжете го грбот и задржувајќи ја неутралната положба, придвижете се нанапред. Торзото кон бутините. Дишете слободно. Една линија од темето на главата до опавчето. Вдишете, исправете се. Поставете ги рацете зад вас, благо турнете со дланките и отворете ги градите. Внимателно вратете се во удобна и стабилна седечка положба. Одморете се.